трети биде умерено до значително облачно со повремени сончеви периоди, наутро со на повеќе места со температури некој степен под нулата. Преку денот ќе дува слаб до умерен ветер. Минималната температура во републиката од минус 5 до 1, а во Тетово минус 1 степен. Дневната во републиката ќе биде во интервал од 4 до 11 степени, во Тетово до 4 степени. До средината на работната недела ќе се задржи студено наутро и претежно сончево со мала до умерена облачност, со исклучок во вторник во попладневните часови ќе има услови на крајниот југ за слаб дожд. Од четврток ќе се смени и струењето, ќе започне да дува претежно југоисточен ветер, а тогаш и температурите ќе почнат благо да се покачуваат.